Во последните 24 часа, две жени и еден маж ја загубија битката со вирусот. На инфективната клиника починаа 85-годишна пациентка од Куманово и 77-годишна пациентка од Крушево. Третата жртва во денешната евиденција е маж од Лабуништа, позитивен на корона, кој имал хирурска интервенција во болницата Филип II. Неговиот матичен лекар информирал дека починал пред 3 дена. Со нив вкупниот број на починати е 49. Потврдени се 36 ново заболени. И денеска најмногу се од Скопје, 22, четворица се од Куманово, по тројца од Прилеп, Струга и Велес, и еден е од Битола. Со тоа бројот на дијагностицирани е 1117, а најмногу случаи има во Скопје 389, во Куманово 310 и во Прилеп 103. Во последното деноноќие излечени се 18, а вкупно 139. Направени се 437 нови тестирања. Со нив вкупниот број стана над 10.800. На инфективната клиника и во градската болница 8 септември се примени 12 нови пациенти. Хоспитализирани се околу 90 лица, од кои 40 се со потешка слика и добиваат респираторна или кислородна поддршка. Во битолската болница се лекуваат 8 пациенти, а во штипската 8. Директорот на Истражниот затвор Скопје Еса Драхич потврди дека сите тестови се негативни. Брисеви и брзи тестови, вкупно 150, биле направени кај сите притвореници, затвореници и службени лица кои биле во контакт со починатиот притвореник, кај кого посмртно беше утврдено присуство на вирусот.